Значи, тргнав од поновите датуми, од епизодите кои што доведоа до создавање, односно до креирање на оваа едиција. Практично, ја на овој начин сум околу 20 години врзан со оваа судбина. Но, ако се расшири диапазонот, односно, ако и придеме на вака по широко експлицирање на оваа едиција, ќе видиме дека првиот том зборува за елиминација на ВМРО по 1945 година. Значи, УДБА стартува со својата работа веднаш по осамостојувањето на Македонија. Практично, преземене, односно, киднапиране процесот на осамостојување на Македонија. И сменете текот на историјата. Зошто го велам ова? Затоа што имало многу силна тенденција Македонија да изгради своја независна држава и да се обедини. Многумина патриоти сонувале дека треба да се врати она Македонија која што е поделена во 1913 година. Нас не учат денеска од една перспектива 100 години подоцна дека тоа е некој ефемерен сон, дека е тоа нешто што некогаш било и завршило, дека таа историска шанса ете била тогаш, или втората варијанта, дека тоа било само провинција и никој никогаш не го сметал како државотворен субјект и дека тоа ние само си фантазираме. Меѓутоа, не е баш така. Истражувањето на овие досија покажува дека идејата за обединета Македонија, за самостојна Македонија, не доаѓа во 91 година, туку е зрела и мощно изразена во 45 година. Затоа тој процес е брутално сосечен. Сите кои што изразувале таква наклонетост, кои што ги покажувале тие политички ставови, се елиминирани. Веќе во 45 година почнуваат сериозни судски процеси, каде што се покажува дека секој што така ќе размислува, лошо ќе заврши. Јас само да подсетам дека, тоа сме го спомнали и во други емисии, дека на 7 јануари 1945 година е извршена масовна екзекуција на Скопското кале. За таа екзекуција не постојат документи. До ден денеска никој не отвори случај за што се работи, кој е ликвидиран и кој е налогодавачот. Ако ништо друго, жртвите на Скопското кале заслужуваат достоен закоп, заслужуваат паметник или споменик, за да се знае дека имало поинакво размислување. Се разбира, екзекуторите треба да ги стигне заслужената казна. Тоа е само една манифестација. Вие знаете дека имаме... И нема документи за тоа. Нема документи. Многу документи се уништени. Кога доаѓаме до оваа